Dobrodošli u Simal edukacija, srednje obrazovanje, četvrta godina, predmet matematika, tema diferencijalno smetanje. Video lekcija, geometrijsko tulkovanje na izvod na funkcija. Profesor Slobodan Aleksov. На цртежот сакам да потенцирам разликата помеѓу диференцијални и нераснување на функција. Значи, ова е графикот на некоја си функција со плаво. И сега, кога x ќе се смени од x0 кон x, ќе се промени од почетната состојба од x0 кон x, тогаш функцијата од почетната вредност оваа тука ќе нарасне, значи, на оваа кај t1. Така да, тоа представува нараснување, значи од n до t1 представува нараснување на функција, додека диференцијалот на функцијата е од n до m. Тоа е, значи, диференцијална функција. И тој диференцијал представува тангенс од овој агол, алфа. Тоа ќе го видите подоцна, значи по дефиниција тангенс од алфа е лимес од тангенс од бета, кога делта x тежи кон 0. Според тоа, значи, геометриско толкување на извод на функција се состои во следното. Извод на функцијата f од x во точката x0 е еднаков на коефициентот на правецот на тангентата во точката, во таа точка. Значи, кога имате една функција, ако најдете извод и го пресметате извод во дадена точка, тоа значи дека тоа е коефициентот на правецот на таа тангента во таа точка, односно тангенсот од тој агол што тангентата го зафаќа со позитивната оска, со позитивната x оска. Се ќе биде јасно преку задачи сега. Бика одреди го коефициентот на правец на тангентата. Прво го наоѓате изводот, значи дадена ви е под А задачата, дадена ви е функцијата, го барате изводот, изводот е 2x минус 2. Према тоа, коефициентот на правецот е изводот тоа. И сега ја дадена ви е точката, дека во x е еднакво на 1, и го пресметувате изводот дека е 0. Исто и овдека, значи, го барате изводот, според дефиницијата за количник, во определена точка 0, значи, тој извод еднаков на 1, и тоа е коефициентот на правецот. Пример 2, во која точка, значи, коефициентот на правецот на тангентата е еднаков на 4. Го барате изводот, бидејќи k е еднако на 4, произледува коефициентот на правец е 4, произледува дека ова овдека што ви е извод, го изедначувате со 4 и добивате равенка со непозната x, од каде x е еднако на 2 третини и x е еднако на минус 2. Значи, овдека имате квадратна равенка, нормално имате и две решенија. Едното решение е 2 третини, а другото решение е минус 2. Со овие вредности за x, 2 третини и минус 2, влагате во функцијата, ги наоѓате со ответните ипсилони. Така да имате две точки. Едната точка со x 2 третини и y 5 врз 27, а другата со x минус 2 и y минус 7. Значи, на тој начин ги определувате двете точки во кои што коефициентот на правецот ќе биде еднаков на 4. Уште еднашка, значи, разликата да потенцираме помеѓу диференцијал и нараснување. Значи, од овде, од m до n е диференцијалот, а од тука, значи, од n до t е нараснувањето на функцијата. Кога ова делта x ќе биде многу мало, оваа разлика помеѓу делта f на раснувањето и диференцијалот df е многу мала, така да често во математиката се користиме со пресметки со диференцијална функција наместо со нараснување на функција, затоа што можеме лесно да пресметуваме изводи. Задачи. Одреди го коефициентот на правецот на тангентата на кривата y равно на 5x на квадрат минус 2x во таа и таа точка, под А, Б, В и Г. Прво го барате изводот, значи, коефициентот на правецот k е еднакво на тоа што е тангенс од алфа, а тоа е y прим, а тоа е 2 по 5, 10x минус извод од 2x е минус 2. И сега, тој извод за x 0 ќе биде, ова ќе биде 0, 10 по 0, минус 2, тоа е минус 2, значи, коефициентот на правец ќе биде минус 2. Повторно, за x е еднакво на 1, оваа вредност ќе биде 10 по 1, минус 2, 10 минус 2, тоа е 8.
И за x еднакво на понатаму по 2, таму минус 2. 10 по минус 2, минус 2, тоа е минус 20, минус 2, минус 22. И за x еднакво на 1 петина, 10 по 1 петина, тоа е 2, минус 2, 0. Значи коефициента правец 0. Одреди го коефициентот на правецот на тангентата y равно косинус x во точката. Во точката x 0, x е π четвртина, x е 2 π третина. Значи y е косинус x, тоа не е функцијата. Према тоа, значи тангенс од алфа или коефициентот на правецот е y прим, извод од косинус од x е минус синус од x. И сега, која више го определите колку е изводот, првиот извод, заменувате за x 0, за x π четвртина, за x 2π третина и го определувате колку изнесува коефициентот на правецот. Трета задача, повторно слично, одреди го коефициентот на правецот на тангентата за кривата y равно тангенс од x во таа и таа точка. Под А, Б и В имате различни точки. Значи, дадена е функцијата y равно тангенс x, барате прв извод, значи k е еднакво на тангенс од x е y прим, а тоа е еден врз косинус на квадрат. Потоа за различните точки, за x π четвртина, за x 3π четвртина и за x 2π третина, го пресметувате, го заменувате x-от, го пресметувате колку изнесува коефициентот на правецот. Тоа ќе ви добиете двојка, двојка и четворка. Наредна задача, во кои точки коефициентот на правецот на тангентата на кривата y равно x на трета е еднаков на 3? Значи, дадена ви е функцијата y еднако x на трета. Го барате прв извод, тоа е ви коефициентот на правецот k, тоа е 3x на квадрат. И тоа треба да ви биде еднакво на тројка. Тоа е еднакво на тројка. Делите со 3, добијате обичен квадрат на раванка, x на квадрат еднакво на 1. Значи, едното решение е 1, другото решение е, второто е минус 1. Према тоа, ги заменувате 1 и минус 1 во функцијата и добивате за x еднакво на 1, y еднакво исто 1, па добивате едната точка, дека е со координати 1, 1, точката А, и точката Б аналогно добивате дека е со координати минус 1 и минус 1. Значи, во тие две точки, коефициентот на правецот на тангентата е еднаков на 3. Пета задача, во кои точки на кривата y еднакво минус 3 плюс x на квадрат минус x на квадрат, тангентата е паралелна со x оската. Прво ќе најдете изводот y, а тоа е коефициент на правец, y прим еднакво на 1 минус 2x од дадената функција. Сега, ако е паралелна со x оската, тогаш алфа е еднакво на 0 степени и тангенс од алфа е еднакво на 0. И k од тука е еднакво на 0. И го заменувате ова 1 минус 2x е еднакво на 0, добивате обична раванка 2x дека е еднакво на 1 или x е еднакво на 1 половина. Тоа е x еднакво на 1 половина, го заменувате во дадената функција и го пресметувате y. Потоа, тие две координати ви се точката А, во која коефициентот на правецот е еднаков на 0 или е паралелен со x оската. Или под Б, паралелна, значи коефициентот или тангентата е паралелна со симетралата на првиот квадрант. Значи паралелна со симетралата на првиот квадрант. Симетралата на првиот квадрант има 45 степени, значи тангенс од 45 е еднакво на 1. Од условот за паралелност, значи ово извод 1 минус 2x треба да е еднакво на единица и добивате обична раванка каде што x е еднакво на 0. Потоа го пресметувате y еднакво на минус 3 за ова x, го заменувате x-от во функцијата и добивате y дека еднакво на минус 3. Значи во точката B 0 и минус 3 координати, значи тангентата е паралелна со симетралата на првиот квадрант. Шеста задача, во кои точки тангентата на кривата, имаме под А задача и под Б, значи таа тангента на оваа крива со x оската образува агол од π четвртина. Значи, дадена е функцијата y равно x на квадрат минус 3x плюс 2, го бараме првиот извод, тоа е 2x минус 3, бидејќи од x на квадрат е 2x, од минус 3x е минус 3. Тоа е коефициентот на правецот. Со x оската образува агол од π четвртина. Значи, тангенс од алфа или тангенс од π четвртина е еднакво на единица, а тоа е еднакво на k. Значи, ово овде кај што го најдовме, го изедначуваме со единица, 2x минус 3 е еднакво на 1 и од тука добиваме дека x е еднакво на 2. Го заменуваме x од како двојка во дадената функција и се пресметува колку изнесува y.
По пресметка, y е еднакво на 0. Значи, координатите на точката се 2 и 0. На аналоген начин се зареши задачата по B. Значи, се бара извод. Овде имате само малце посложена функција. Значи, имате извод од производ да барате. Извод од првото пута второто, плюс извод од второто пута првото. И го добивате изводот. Тој извод го изначувате со единица. И добивате 12x минус 7, дека е еднакво на единица. И од тука само x е 2 третини. Заменувате 2 третини во функцијата и добивате y дека е еднакво на 0. Така да точката B со координати 2 третини 0 е соодветното решение. Во кои точки тангета на кривата е паралелна со правата y равно x минус 7 или y равно 2x минус 3. Значи, барате прво извод од функцијата, значи k е тангес од алфа, а тоа извод одделен од x е 1 врз x. А од друга страна ја имате оваа права, y равно x минус 1. Коефициентот на правецот, знаете кај права, е она што стои пред x. Тоа е единица во овој случај. И сега, од услов на паралелност, тие две прави да се паралелни, треба 1 врз x да е еднакво на 1, односно коефициентите да им се еднакви. Тоа е условот на паралелност. 1 врз x да е еднакво на 1 и од тука x е еднакво на 1. Ако замениме x е еднакво на 1 во функцијата, ќе добиеме дека треба да биде 0. Значи, треба да биде 0 решението. Да, x 1 минус 7, значи еднакво на 0. Овдека. Под b, исто така, 1 од x, барате извод, тоа е 1 врз x, а од овдека, коефициентот на правец овдека е двојка, значи 1 врз x еднакво на 2, и од тука го ногете x-от, тоа е една половина, значи, од кога го најдовте x-от една половина, го заменувате овдека во ln од x, значи тоа е ln од една половина, значи логаритам од количник е, кој ќе се, тоа е ln од 1, минус, бидејќи е количник, минус ln од 2. Елен од 1 е 0, така да резултатот е минус елен од 2. Значи, една половина и минус елен од 2 е точката B, што е решение под B. Осма задача. Одреди ги точките во кои тангентите на кривите се паралелни. Значи, треба да најдеме кои се коефициентите на правци. На првата барам извод, тоа е 3x на квадрат минус 1. Во втората барам извод, тоа е 6x минус 4. За да се паралелни, треба нивните коефициенти на правци да се еднакви. Односно, k1 да е еднакво на k2, тоа е условот на паралелност. Ги изначуваме 3x на квадрат минус 1, да е еднакво на 6x минус 4. Ова ви е квадратна равенка, ја средувате квадратната равенка во обшт вид, и потоа се ја решавате, односно, може да се сведува на полна, како полн квадрат, и добивате дека x е еднакво на 1. Штом ќе добиете x еднакво на 1, идете во едната функција и во другата функција, ги добивате точките A и B. Ги ногете соодветните y, овдека y е минус 1, тука y е 0, и ги добивате точките A и B. Со тоа, задачата е решена. Во кои точки на кривата, таа и таа крива дадена, значи, тангентата е нормална на таа права. Го ногете прво y' и тоа ви е коефициентот k1. Од овдека го ногете, го изразувате y како функција од x, чист y од лева страна, значи коефициентот на правец е овде, ова што е пред x-от, тоа е минус една третина. Е сега, од услов за паралелност направи, значи k1 еднакво на минус 1 врз k2, значи услов за нормалност. А услов на паралелност, коефициентите да се исти, а услов за нормалност, k1 еднакво на минус 1 врз k2. Според ова, ова овдека, 3x на квадрат минус 6x плюс 3, треба да еднакво на реципрочна вредност од ова со спротивен знак. Значи, вие минусот ќе се изгуби, а ова ќе биде 3 врз 1 или само тројка. Тројките се поништуваат, па добивате 3x на квадрат минус 6x еднакво на 0, и решавате оваа квадратна равенка, добивате x1 еднакво на 0, x2 еднакво на 2. И штом сте ги одредили ординатите, соодветните ординати ги заменувате во функцијата и ги добивате y-ните. Едниот y е тројка, па зато едната точка е 0 врз 3, а другиот y за замената за 2, за x еднакво на 2, добивате 5. Така да, значи, тоа ќе биде 2 врз 5. 2, едната координата 2, другата 5. Значи, точката А со координати 0, 3 и точката Б со координати 2 и 5 се решенијата на дадената задача.
Задача 10, значи под кој агол се сечат кривите А и Б? Имате две криви, едната е y равно x на квадрат, а другата е y на квадрат еднакво на x. За да најдете аголот под кој се сечат кривите, значи прво треба се реши системот равенки и да се најде пресечната точка помеѓу тие или пресечните точки на тие две криви, значи да одредите во кои точки тие се сечат. Значи, y равно на x на квадрат, од другата страна, y на квадрат еднакво на x, која се замена тие две, ќе се најдат двете пресечни точки, значи, точката А, 0, 0 и точката Б, 1, 1. Тоа се пресечните точки на овие две параболи. Е, сега, значи, на првата, од првата го барате К1, како извод, тоа е 2x. А од овдека y равно ви е плюс минус од x, или само корен од x, и од тука К2 е 1 врз 2 корен од x. И сега, значи формула за пресметка на агол помеѓу две прави е тангенс од алфа е К2 минус К1, 1 плюс К1 по К2. Ова е формулата за пресметка на агол помеѓу две прави. Го имавме тоа и во аналитичка геометрија. Така да, сега ги имате К1 и К2. Ова ви е К1 2x, ова К2 ви е 1 врз 2 корен од x. Значи, која ќе ги замените? И во дадената точка, во точката А, значи со координати 0, 0, го пресметувате колку ти изнесува К1, потоа го пресметувате колку изнесува К2, и К2, пошто е бесконечност, тогаш аголот е 90 степени. Исто пресметувате и во точката Б, со координати 1, 1, значи за x1, К1 ќе биде 2 по 1 е 2, за x исто така 1, К2 ќе биде една половина, која ќе ги замените, ќе добиете дека тангенс од алфа е минус 3 четвртини. Ако побарате аркус тангенс од минус 3 четвртини, ќе добиете дека аголот е минус 36 степени 52 минути. Слично се решава и задачата под Б, само што овде имате други функции. Имате y равно синус од x и y равно косинус од x. Значи, прво, значи, како и предходната, треба да ги најдете пресечните точки. Значи, синус од х еднакво на косинус х. Целата равенка ќе ја поделам со косинус од х. Овде ќе имаме тангенс од х еднакво на 1. За кој агол? Ова е мала, обична тригонометриска равенка. За кој агол? Значи, имаме тангенс од тој агол да е еднакво на 1. За пи четвртина плюс капи. Значи, х ќе биде пи четвртина плюс капи. И, или, пошто, или можеме да земеме, значи, пи четвртина и корен од 2 врз 2, и точката Б ќе биде пи четвртина и корен од, минус пи четвртина и корен од 2 врз 2. И понатаму ја решавате исто, значи, тангенс од алфа, К2 минус К1, 1 плюс К1, К1, К2, ги ногете, значи, колку изнесот коефициентите на правците, К1 и К2, значи, во соодветната пресечна точка, и ги добивате аглите. Едниот агол, значи 70,5 степени, другиот е 109,5 степени.